В недела на 5 мај треба да го направиме уште еден, но најголем чекор досега, да ја потврдиме победата од првиот круг на председателските избори и да покажеме и докажеме дека слободарска и демократска струмица секогаш е на вистинската страна. Секогаш знае да го избере прогресот и едината и да покаже дека изборот е само еден, заедно напред. Затоа ве повикувам да излеземе масовно на гласање и да го дадеме гласот за кандидатот за председател на Република Северна Македонија Стево Пендаровски. Ние, граѓаните на нашата струмица, имаме обврска повеќе од другите, да ја потврдиме големата победа од првиот круг, но и да го зголемиме бројот на освоените гласови. Затоа ги поканувам оние наши сограѓани кои не излегува на гласање на 21 април да дојдат на избирачките места и да го искористат своето основно демократско право да избираат. Да се придружат на своите сограѓани кои избраа заедно напред, бидејќи само така нашата држава може да оди напред во НАТО и Европската Унија. Освоените 3300 гласови повеќе од нашиот политички противник се обврска да истраеме уште еднаш и со јасен и чист поглед во еднината ќе докажеме дека победничка струмица знае да избере иднина со Стево Пендаровски за председател. Затоа, заедно напред уште еднаш, заедно напред за победничка струмица, заедно напред со новиот председател Стево Пендаровски.